Ребалансот на буџетот ќе изнесува 362 милиарди денари или над 5,8 милиарди евра, а дефицитот се зголемува на 720 милиони евра, потврди министерката за финансии Гордана Димитриевска Кочевска, која го објаснуваше прекривувањето на државната каса. Таа информираше дека вкупните приходи во буџетот се планирани на над 318 милиони денари, што е за 8,22 милиарди зголемување, а има и зголемување на буџетскиот дефицит. Ние сега имаме зголемување на буџетски дефицит за 11 милиарди 156 милиони денари и за толку нешто повеќе, мислам само заради сигурност, ставивме со тоа што не значи дека ќе повлечеме, за издавање на државни харти од вредност на домашниот пазар. Кочевска рече дека буџетот го затекнала во целосен хаос и долгови. Во делот институциите, рече таа, биле обезбедени плати само до јуни. Колку вкупно е оштетен буџетот? Повеќе од 32 милиарди, 20 милиарди скративме во однос нели на она што го кажавме прераспределува каде што имавме нереализирани ставки. Дополнително 12 милиарди и со сигурност можам да потврдам дека уште некои 6 милиарди има, кои што едноставно буџетскиот дефицит не можеше да ги поднесе во овој период. Таа рече дека со овој ребаланс се обезбедени 4,1 милиарда денари или 66,6 милиони евра за плати, од кои 1,1 милиарда е за блок дотации за плати кои не биле планирани, како и 5 милиарди денари или нешто повеќе од 81 милиони евра за пензии. Побаравме функционална анализа во делот на јавната администрација и ги задолживме институциите секој да достави функционална анализа, првин да видиме што се случува таму и паралелно со тоа ќе се види што ќе се прави и со минималната плата. Како и да е, требаше да има корекција на плата на администрација и таа е предвидена во буџетот. Од СДСМ критикуваат дека со овој ребаланс не е предвидено зголемувањето на минималната плата. Првично од она што се гледа, дека ВМРО-ДПМН не предвидува зголемување на минималната плата и нема мерки и политики за зголемување на платите во секторите, а најавува зголемување на задолживањето. Тоа не е добро. Стандардот на граѓаните и на работниците треба да се зголемува, а не да се загрозува. Гледаме дека ВМРО-ДПМН од првиот ден бара алиби дека немало пари во буџетот, пари има за се. Секако СДСМ дополнително ќе го разгледа ребалансот и ќе даде своја мислење. Ребалансот на буџетот се очекува деновиве да биде доставен до собранието, кој ќе се најде на расправа пред пратениците до крајот на месецов.